Во изминатиот период во Македонија не допатувало ниту едно лице од Кина, земјата каде се појави коронавирусот кој брзо се шири низ светот. Од неделата на скопскиот аеродром е поставена термална камера со која се скенираат патниците од летовите од Истанбул и Дубаи, главни аеродроми од кои може да се очекуваат посетители кои доаѓаат од потенцијални жаришта на вирусот. Надлежните уверуваат дека се преземени неопходните мерки за спречување на ширење на вирусот. Сметам дека сме навистина координирани, спремни и дека овие превентивни мерки ќе дадат добри резултати. Ние се спремаме доколку треба и веќе контактиравме со луѓето кои што одржуваат оваа камера, да бидеме спремни да добиеме и повеќе термални камери и повеќе материјали за заштита, у смисла на овие заштитни скафандри и сѐ што треба да бидеме спремни и однапред. Проценките се дека во изминатите неколку денови од Дубаи и од Истанбул пристигнале околу 2000 патници кај кои термалната камера не покажала покачена телесна температура, еден од индикаторите за можно присуство на опасниот вирус. До сега немало ниту една индикација дека ние треба да превземеме нешто поголемо. Значи, сите поминати патници биле без симптоми и се надевам дека и натаму ќе немаме нешто посериозно. Засега во Европа се регистрирани само неколку случаи на заболени во Германија, Франција и Финска. На Балканот не е забележано присуство на коронавирусот, чии симптоми се слични на оние на настинка: зголемена температура, кашлица, респираторни проблеми. За Гласот на Америка од Скопје, Владимир Мирчевски.